Добро вечер, започнуваме со дневникот на Канал Плюс. Иве дел од денешните настани. Државата со низа мерки за намалување на жртвите во сообраќајот ќе се зголеми контролата на возење под дејство на алкохол и наркотици и со употреба на мобилни телефони. Поддржи, не казнувај е глобална кампања за подигање на јавната свист за штити предизвикани од војната против другата. Денес е меѓународен ден против злоупотреба на други. Пакет мерки за решавање на проблемот со хиперпродукција на домати во државата, најави Министерството за земјоделство, ќе се субвенционира извозот и јакне конзервната индустрија. Десет приоритетни области содржи новата национална стратегија за безбедност во сообраќајот. Децата се најранливата група, висок е и процентот на велосипедисти и жртви во сообраќајот. МВР најавува зголемена сообраќајна контрола на критичните делници. Втората национална стратегија за безбедност во сообраќајот 2015-2020 година е стратешки документ со кој се обезбедуваат предпоставки и услови за поголема безбедност на пешаците и возачите во Република Македонија. Ова меѓу другото го истакна во своето обраќање пред низината промоција министерот за внатрешни работи на Република Македонија Митко Чавков. Сообраќајот е комплексна појава и само со еден координиран и меѓуинституционален пристап може да очекуваме долгорочни резултати во насока на подигнување на безбедноста. Затоа треба да се напомене дека реализацијата на планираните мерки и активности од втората национална стратегија е обврска на сите институции во Република Македонија кои под раководство на владата на Република Македонија, чии активности се координирани од координативното тело на владата за унапредување на безбедноста на сообраќајот на патиштата, ќе обезбедат посилен меѓусекторски пристап во реализирањето на основните заложби утврдени во оваа стратегија. Превентивните активности, координирани и поддржани со зачестените контроли на сообраќајната полиција и силната медиумска поддршка, придонесува за задржување на трендот на намалување на сообраќајните незгоди и бројот на загинати во 2015-та во однос на 2014-та година, беше истакнато на промоцијата. Во таа насока и благодарноста од страна на Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот за овој документ. Во изминатиот период, владата на Република Македонија даде силна поддршка како во однос на спроведувањето и поддршка на јавните кампањи и подигањето на јавната свест, така и во однос на институционалното залагање преку активностите на координативното тело за напредување на безбедноста на сообраќајот на патиштата. Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, консултирајќи сите надлежни институции, тела и органи во Република Македонија, и изготви втората национална стратегија, така што денес имате можност да видите. Во наредниот период ќе биде необходен меѓусекторски пристап во имплементацијата на втората национална стратегија за поголема безбедност во сообраќајот. Со донесувањето на втората национална стратегија, Република Македонија ја покажува својата посветеност за поголема и поефикасна заштита на сите учесници во сообраќајот. Главен предуслов за успешно постигнување на целите со новата стратегија за безбедност на сообраќајот на патиштата е сите заедно и секој поединечно да прифатиме безбедноста во сообраќајот како свое индивидуално право и лична одговорност. Полицијата во наредниот период ќе презема превентивни, но и репресивни мерки со цел помалку сообраќајки и помалку човечки жртви на патиштата. Денес, 26 јуни, е меѓународен ден на Обединетите нации против злоупотреба на други, но и ден за подршка на жртвите од тортура. Целта е да се промовираат политики за борба против другата базирани на заштита на јавното здравје. Во Штип има два нови случаи заболени од ХИВ вирусот. Новозаболените се млади луѓе на возраст од 21 и 34 години, соопшти Центарот за јавно здравје од Штип. Злоупотребата на други и недозволената траговија денес е во центарот на вниманието на светската јавност. 26 јуни е меѓународен ден на Обединетите нации кои афирмираат и поддршката на жртвите од тортура. Глобалната војна против друга е причина за учество и сплотеност на многу влади. Поддржи, не казнувај е глобална кампања за застапување за подигање на свеста на штити предизвикани од војната против другата, преку која Сдруженијата на граѓани од целиот свет бараат владите да воведат и промовираат похумани и ефективни политики, кои се базираат на јавното здравје и човековите права.
Здруженијето ХОПС, опции за здрав живот Скопје, денес ја заврши видеокампањата која се однесува на децата кои употребуваат дроги, поддржана од 18 здруженија на граѓани, ставајќи акцент на децата кои употребуваат дроги и подсетувајќи на сите проблеми со кои се соочуваат децата кои употребуваат дроги во Македонија. При излегување од работа, при доаѓање во работа, ние ги гледаме децата секојдневно овде присутни меѓу нас. Со кеси враце, нешто дуваат, се тетераваат. Поминуваме, ги одминуваме, коментираме, меѓутоа и ние, а и тие кои што имаат надежност нешто да превземат ова прашање, не превземат ништо. Очигледно дека системот не функционира. Факт е дека тие деца секојдневно се потрага по дрога, факт е дека тие деца немаат соодветна лекарска грижа, факт е дури дека повеќето од тие деца воопшто немаат ни никаква документација, значи немаат здравствено осигурување, немаат можност да дојдат до лекување, а факт е и дека системот не овозможува соодветни програми за лекување и соодветна подоцна социјална рехабилитација вклучување во општеството. Во Македонија не постојат точни податоци колку деца употребуваат дроги. ХОПС досега има контактирано 76 деца кои употребуваат дроги, од кои 32 се контактирани од јануари 2014 до сега. Најмалите деца со кои е контактирано се 3-годишно дете кој инхалира лепак и 8-годишно дете кој инјектира хероин. Како да се работи со овие деца, кај да ги носат кога ги фаќа криза практично, знаете, во 12 па викаат брза помош, па ги носат на клиника, па ги спуштат од клиника, па не ги прифаќат, па што да прават? Министерството за здравство работи на подготовка на протокол за третман на деца кои употребуваат дроги, кој е во изработка од 2012 година и се уште не е усвоен. Македонските зелени пазари се презаситени со домати. Министерството за земјоделство излезе со пакет мерки за решавање на ваквата состојба со субвенционирање на извозот и со јакнење на конзервната индустрија. Деновиве во Македонија се случува хиперпродукција на домати. Во јавноста беа пласирани информации дека ваквата состојба, покрај другото, е резултат и на увозот на домати од соседна Албанија. Тоа најдобро можело да се заклучи од неформалната берза во Струмичко. Јас вчера бе во Струмицо, таму е катастрофа. Катастрофа е, квантува е, на нула. Па дури слушате му обет и вика во Струмицо, вика земјотрес на земјоделските производи. И мислам дека треба да среди. Кажуваат нешто увози од Турција, од Албанија, тоа Патлиџано и... Но што за ова велат од Министерството за земјоделство? Се кажува дека имаме голем увоз од Албанија, дека го курират нашето производство. Еве сега сакам да информирам со конкретни податоци, а тоа е од 1 јуни до сега нашите гренари имат извезено 6350 тони. А во истиот период увоз од Албанија 88 тони. Па сега вие можете да видите колку албанското производство конкурира македонското. Ние треба да сватиме дека производството во Република Македонија на домати е толку големо што Македонија е многу мал пазар да го прими. Ако земеме еден куклиш, само е можда и премногу за Македонија да го стамди пазарот. Така да ние не треба да го гледаме македонскиот пазар на нашите земјоделци. И покрив зголемената понуда на одредени производи, како што се доматите, на пазарите во Источна Македонија, за сега цената на овој најбаран градинарски производ се уште е во рамките на подносливата за потрошувачите. Во Кочани и Виница, на пример, доматите се продаваат по цена од 20 до 30 денари, исто како на пазарот во Штип. Инаку денес на градскиот пазар во Штип, производ број 1 беше боранијата. По која цена? По 40. Пиперо 40. 10 динара е тоа бораничката. Како се троши? Слабо, не е баш како што е. А од овошјето праските. Сорта Грени Шмидт. Многу блага, слободно земи пробај. По која цена? Цената е 20 денара. Примамлива цена за секој да може. Се троши. Круша се троши онака. Добро е. Сега за сега добро, па за натака ќе ни за сок. За не ова е за сок. Да, за сок. Рано е за сок, бе господине. Ова ти е само за јаден, се конзумира за јаден. Ова година. Има ли праски ова? Има, али има доста и оштетено праска од град. Министерот Цветков денес го одржа средба и со земјоделците и милничарите. Тие ја договараат купната цена на пченицата.
Според земјоделците, цената би требало да се движи од 10 до 14 динари за килограм во зависност од квалитетот, а според милничарите предлагаат цената да биде 8 до 9 динари за килограм. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Михаил Цветков и представници на земјоделските здруженија одржаа средба на која договараа откупната цена на пченицата. Според земјоделците, цената би требало да се движи од 10 до 14 динари за килограм, а според милничарите од 8 до 9 динари за килограм. По објавувањето на берзиските цени за новата пченица, идната недела повторно ќе се одржи средба меѓу земјоделците и министерот Цветков. Барањата на земјоделците и милничарите е да се зајакне контролата за испитување на квалитетот и безбедноста на увезеното брашно и над операторите со храна кои вршат увоз на брашно, со оглед на тоа што моментално се увезуваат брашно и пченица од ланската реколта. На средбата министерот Михаил Цветков истакна дека Министерството за земјоделство ќе ја следи состојбата и ќе ги презеде сите мерки на успешна реализација за откупот на пченицата, која во интерес на земјоделците, милничарите и на потрошувачите. Горан Велковски е новиот командир на полициската станица во Кочани. Одлуката е донесена денеска на редовната 33-та седница на Советот на Обштина Кочани, откако 10 советника од редовите на ВМРО-ДПМН и коалицијата гласа за. Горан Велковски пред изборот работеше во областта на сообраќајот. Со владините мерки за самовработување, многумина ја стартуваа својата бизнес идеја, но не сите ја реализира. Угостителот Илија Стојков од Виница е еден од ретките успешни примери на тригодишната квалитетна имплементација на владиниот грант за развој на собствен бизнес. Без работа, стручност и знаење нема успех, макар и кога парите се сервирани како грант кој не треба да се враќа. Владината подршка со неповратни 3000 евра како стартен капитал за влог во иднината наречена «Сампа, како знам», најде на огромен интерес. Многумина ја стартуваа својата бизнес идеја, но не сите ја разработија. Секоја чесно успешните кои во Виница и не се малку, а еден од нив е Илија Стојков, кој за две години од запуштениот угостителски објект во кругот на пензионерскиот дом направи ресторан со дневно мени кој е повеќе од домашна кујна и кој важи за еден од најпосетените во предпладневните часови. Ова ми е прва ваква работа во таков тип, инако пред тој им работено во комерцијал, во акционерско друштво АБ Виника Виница, потоа во сајм за автомобили, продажбен од бирот Скопје и како не вработен за пола година до година ден, дојдов до идеја дека можам нешто и вакво да разработам. Со помош на агенција за вработување, Виница, со 3000 евра во роба, неповратни средства, и со там некои нивни посебни услови на мене, склучивме договор и со помош на ова здружение на пензионери во Виница, имајќи го сето ова во преди дека е изградено, направено, ама не беше разработено, беше малку запоставено. Дојдовме на идеја со еден договор за нешто делено со работка, доколку пушиме нешто го направиме за пензионерите во Виница, за градот, па и за пошироко. Со владиниот грант, Стојков овозможил екзистенција за уште тројца луѓе и неколку хонорарци, но ниту еден успех не доаѓа преку ноќ. Без работа ништо не бива. И без стручност ништо не бива, ама со помош на агенција за вработување да се аплицираат, да покушаат и ако се земат здраво за готово, може да успе. Комплетно, значи, немаме никакви проблеми околу тој договор. Јас го успешно го реализирав, значи за година дена требаше да бидеме како успешна фирма. Успеавме, тоа беше проект за самовработување, ја успеа да вработам уште тројца луѓе плюс мене и еден до двајца хонорарци, ако ми треба малку повеќе помош. Со програмата за самовработување со Грант 2014 во Виница се вработиле 6 лица, а од почетокот на 2015 во два циклуси апликации доставиле 16 лица, од кои 9 се изберени се во фаза на одобрување, претежно за регистрација на фирми за градежни активности. Со мерката самовработување со кредитирање, 2014 се вработиле 5 лица со кредит од 3000 до 7000 евра, а годинава од 5 апликации досега се одобрени 4.
Или сума сумарум, минатата година благодарение на сите активни мерки, програми и проекти на владата, директно вработување обезбедено за 102 невработени лица и со истата тенденција се продолжува и годинава. Лани во мај биле 4582 лица вработени во стопанството, а веќе во мај 2015 се 5018 во приватниот сектор во Виница. Штипското културно лето со набиена програма. Вчера музиката ги обедини разликите. Вечерва во Дом на млади промоција на новиот албум ќе имаат PMG колектив. Во рамките на програмата предвидена за 30-тото јубилејно издание на Штипско културно лето, за вечерва е предвиден настан посветен на помладата популација. Во Дом на млади во 22 часот ќе започне концертот на македонскиот музички состав PMG Колектив, чии членови пред присутните ќе го промовираат својот шести албум насловен XU. Насловот XU или поранешен ти според членовите е игра на зборови, именување на албумската целина која музички представува еден интимен, но во исто време и брутално јавен поглед кон себе и градот како неодвојив дел од идентитетот. Станува збор за авантуристички поп-албум со позитивен став и поглед напред, кој содржи 9 песни во кои е опишан современ, урбан, скопски и македонски пейсаж. Членовите на PMG Колектив на овој албум работеле година и половина, а за прв пат песните биле промовирани на 2 април. Откако беа промовирани во повеќе градови во државата, вечерва 9 нови песни, а секако и постарите, ќе ги слушнат и Штипјани. Предвидено е концертот да се одржи во летната бавча на Дом на млади, но од директорката Вишна Шорова Ангелова дознаваме дека, доколку временските услови не го дозвола тоа, има услови концертот да се одржи во просториите на Дом на млади. Две лица загина, едно е тешко повредено во авионска несреќа која се случила во Каштел кај Сплит, Хрватска. Мал спортски авион во кој се ногеле три лица, од се уште неутврдени причини се урнал пред самата плажа на кој имало голем број туристи и капачи. Едното тело било пронајдено веднаш, додека нуркачките екипи телото на вториот загинат го пронашле во морските води. Лекарите се борат за животот на третото лице кое е во тешка здравствена состојба. Европските лидери кои дискутираа до доцна синоќа за тоа како да се справат со имигрантската криза во Средоземното море, успеаа да усогласат план за згрижување на лицата кои бегаат од војни и сиромашти од земјите во Северна Африка и на Блискиот Исток. Тие постигнаа согласност за доброволна шема, задржувајќи бројката од 60.000, но им дадоа право на исклучување на Унгарија која претходно го нарече планот абсурден и на Бугарија, една од најсиромашните земји во Унијата. Рускиот град Сочи е поплавен поради поројните дождови. Запред движењето на возовите, а автомобилите се речиси целосно под вода, јавуваат руски медиуми. Почната евакуација на населението од две населени места околу Сочи. За сега нема информации за жртви, запрено е доставувањето природен газ, струја и вода. Се евакуираат луѓето и од Имеретинскајата област, каде што се поплавени 400 куќи. 10 до 13 луѓе загинаа во нападот од засега непознат терорист на плажа од хотелот Империјал Мерхаба во туниското летувалиште Сус, вооружени од напаѓач е убиен, но нема вести за тоа кој е загинат, имали меѓу нив туристи и која националност се. Тунис е популярна дестинација и за македонските и за српските туристи, па поради таа причина можна е меѓу настраданите да има и туристи од Балканот. Ватикан денеска потпиша историски договор со Палестина, две години откако и официјално ја призна како држава, спогодбата што се однесува на животот и активностите на Римокатоличката црква во Палестина е прва откако Ватикан ја призна Палестинската држава во февруари 2013 година. По кратка пауза од успешната пролетна сезона, фудбалски клуб Брегалница на градскиот стадион во Штип го имаше првиот тренинг за новата прволигашка сезона. 22 фудбалери во клубот ќе продолжат со истото темпо како и досега. Освен голманот Филип Гачевски кој имаше фантастична пролет во редовите на Брегалница, кога успеа да сруши рекорд и да стигне до 912 минути без примен гол. Овој подвиг го привлече вниманието на Црвено-црните,
кои сакаат да го имаат најдоброто од Македонија во своите редови. Гачевски потпиша 3-годишен договор во најтрофениот македонски клуб. За новата сезона фудбалски клуб Брегалница ќе има подготовки кои ќе се одвиваат до 16 јули во Штип, а подоцна ќе заминат на 10-дневни подготовки во Банско, Бугарија. Шефот на стручниот штаб Владко Костов најави и 3 контролни средби до почетокот на првенството. Овде е крајот на дневникот, ви благодарам на вниманието и ви посакувам пријатна вечер.